Елфете Исмаили од Алијанса за Албанците на Таравари соопшти дека поднела оставка од функцијата заменик министерка за одбрана. Исмаили му се заблагодари на премиерот Мицкоски и на Таравари за укажаната можност. Оваа оставка следи по излегувањето на Алијанса за Албанците од владата. Оставка, како што е познато, поднесе и Таравари од функцијата министер за здравство, а констатирањето треба да се случи утре во собранието. Но кој ќе биде новиот министер на негово место? Оваа недела ќе бидат многу работи појасни. Јас очекувам да се видам со луѓето кои што се во Вреди, Влен, и да поразговараме за иднината на владата, на коалицијата, со една јасна програма до локалните избори и потоа, така што многу работи ќе бидат познати оваа недела. Веќе е познато дека крилото на Таравари не преминува целосно во опозиција. Вицепремиерот Арбен Фетаи потврди дека останува во Вреди, додека пратеникот Салим Сулејмани поднесе оставка. Со реакција на социјалните мрежи се огласи Таравари. Патот на Арбен Џафери не поминува низ влада која те нарекува 20%. Патот на промената не поминува со закани за затвор за Албанците. Патот на промената не поминува со продажба на пратеничката функција за да се стане амбасадор во Арабија. Патот на достоинството не поминува со напуштање на партијата за министерска фотеља. Сепак од Вреди велат дека инсистирањето во Алијанса за Албанците да не завршат во прегратките на Али Ахмети е многу посилно од калкулациите на Таравари. Vendosshmëria dhe insistimi për të mos përfunduar në përqafimet e Ali Ahmetit është shumë më e madhe se sa kalkulimet e zotri Taravarit. Sipas gjitha informacioneve që i kemi ne, ky revolt do të vazhdojë edhe më tepër dhe do të materializohet, sepse është një insistim për të vazhduar për ta sjellë edhe më tej ndryshimin në skenën politike. Инаку и поранешниот министер за информатичко општество и администрација Азир Алиу потврди дека останува во Вреди. Извори на Телевизија 21 дознаваат дека Алиу е можен кандидат за министер во владата ВМРО Вреди, но не се прецизира дали тој ќе раководи со Министерството за здравство или ќе има размена на ресори во рамките на Вреди.